2008 година, заедно со СДСМ и ДУИ, и 2011 година потоа, овој закон имаше свој амандмани. Во членот 3, став 1 пишува дека службен јазик во Собранието на Република Македонија е македонскиот. Во став 2, пратеникот кој зборува различен јазик од македонскиот, а кој го зборуваат најмалку 20% од граѓаните на Република Македонија, може на седница на работно тело да зборува и на седница на собрание исто така на својот мајчин јазик. Пратеникот кој зборува различен јазик од македонскиот, според став 3, а го зборуваат најмалку 20% од граѓаните во Република Македонија, може на тој јазик да председава и соседница на работното тело, но собранието и пленарната седница не се работно тело. И апелираме овој закон да се почитува од сите пратеници и од пратеникот Талат Џафери, барем до моментот додека она што го имате договорено со СДСМ не го преточите во законска одредба. Благодарам и ја вам. Прво и основно, јас сум председател на Собранието, избран од мнозинството, и треба да се договорите во пратеничката група која што не сте ја формирале, дали ќе комуницирате со председател на Собранието или со пратеникот. Во случајов, да ве подсетам, почитуван колега Милошовски, ако продолжите да му се обратите на пратеникот Талат Џафери, тогаш, согласно деловникот, законот, пратеникот Талат Џафери има право да го користи својот јазик и укажува понатаму, све дури, така ќе се обратите кон мене како пратеник, јас ќе ја користам мојата деловничка можност да си го користам својот јазик. Почитуван Трајко Велјановски, имате можност да барате збор, која ќе барате и тоа која ќе се определите дали делувате како самостоен пратеник или пратеничка група, затоа што соодно деловникот на Собранието на Република Македонија, член 33, вие како пратеничка група треба да се обратите до председател на Собранието да известите за формирање пратеничка група или не. Соодно на извештајот на Државната изборна комисија, коалицијата ваша има 51 пратеник, кои што треба да се изјаснат или да делуваат како пратеничка група, или да делуваат самостојно. Се до тогаш, јас стрикно ќе се придржувам кон деловникот за работа на Собранието и во тој контекст укажувам уште еднаш. Секое едно ваше обраќање кон мене како кон пратеник, ќе ја користам правото да одговорам како пратеник. И така се однесувате. Но, сакам да укажам уште една работа. Дали е пратеникот Талат Џафери само тогаш овде кога ќе се пријавите, или е председателот Талат Џафери на кој што му се обративте со предлог закон за по хитна постапка. Значи, тие работи ќе треба да ги расчистите како пратеници и како пратеничка група. Над контекст за ти Милошовски. Тој контекст, ви укажувам дека господине Милошовски, дека на ниту еден Талат Џафери не го прекрши деловникот на парламентот, за саме факт, така ми се обративте. Ако ме третирате како пратеник, јас како пратеник на овој парламент, според овој деловник и уставот на оваа земја и законот за употребата на јазиците, имам право да го употребам мојот мајчин јазик. Затоа.